Вечер вас сме тука не само како публика, туку и како заедница која има моќ да потикне промени, да инспирира и да мотивира. Со огромна гордост и длабока благодарност стојам пред вас во оваа прилика, каде што сме заедно не само да ја прославиме уметноста на снимање филм, туку и да фрлиме светлина врз вистинските предизвици со кои се соочува нашето општество. Светот на кинематографијата има уникатна способност да ја долови суштината на нашата човечност, да ги открија длабочините на нашите емоции и да го насочи вниманието на приказните кои често остануваат нечуени. Како што вели нашиот пријател и режисер Марко Ивановски, тоа е медиум преку кој можеме да размислуваме за нашето минато, да ја разбереме нашата сегашност и да ја замислиме подобра иднина. Вечерва по повод 18 октомври, Европски ден на борба против трговија со луѓе, ќе погледнеме филм кој носи длабока порака, кој длабоко резонира со основните вредности на Црвениот крст, порака за издржливост, семејство и сила на човечкиот дух. Трговија не е само уметнички потфат, тоа е повик за акција. Ги отсликува предизвиците со кои ние како општество мора да се соочиме и директно да се обединиме за да ги заштитиме нашите најранливи. Црвен крст на Република Северна Македонија во својата трајна мисија стои како светилник на надеж, столб на силата и символ на сочувство. Посветени сме да им помагаме на оние кои имаат потреба и да се залагаме за безгласните. Тука сме да ги поддржиме семејствата и децата кои се имаат соочено со незамислив хорор, исто што, како што го прават ликовите во трговија. Предизвиците прикажани во овој филм не се само фикција, тие се остар одрас на прашањето од реалниот свет кои влијат на безброј животи. Случаи со исчезнати деца прикажани овде не се изолирани настани. Тие се болни вистини со кои секојдневно се борат многу семејства во нашето општество. Преку објективот на овој филм се надеваме дека ќе создадеме свест, ќе потикнеме разговори и ќе инспирираме акција.